Семејството Вајдевски од Пелагониското село Новаци повеќе од 20 години се занимава со одгледување на крави. Овој бизнис прво го започнал Диме Вајдевски, а го наследил неговиот син Илче Вајдевски, кој следејќи ги стапките на својот татко се определи низ овој семеен бизнис да обезбедува екзистенција за целото негово семејство. Се занимавам со фарма, со крави, полдолги години, негде околу 20-тина години. Тоа го наследив од мојот татко. Мојата фамилија се занимава подолги години со тоа, така да планираме и да наследам јас со таа фарма, со тоа земјоделие. Вајдевски вели дека во селото Новаци живееле неговите предци. Сега таму живее целото негово семејство, па заради тоа и тој сака да ја гради својата иднина токму во својот роден крај, во Новаци, каде има живописна и питома природа и секако современи услови за живот. Планирам тука да останам, тука ми е цело семејство, мислам тука и планирам да работам со фармата и со земјата и сум задоволен до сега. Понатаму ќе видиме, ќе размислуваме, мислам да останам во село Новаци за да продолжам со работа. Општина Новаци изминативе години има многу вложено во подобрувањето на условите на живот на своите жители, од страна на инфраструктура и социјален живот, со една единствена цел да се намали намерното иселување на населението. И токму заради тоа, голем дел од мештаните својата иднина ја гледаат во својот роден крај, покрај своите блиски, занимавајќи се со земјоделие и сточарство, семејни бизниси кои се пренесуваат од колено на колено, од генерација на генерација.